Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, новата реформска влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, е одлучна да спроведе темелни реформи во полицијата и безбедносните служби, со цел полицијата да стане целосно професионален, модерен и ефикасен сервис на граѓаните на Република Македонија. Видовме дека во МВР, во полицијата и безбедносните служби има професионалци кои за време на 10-годишниот режим, за време на насилството во парламентот, за време на обидите за дестабилизација, одговорија совесно и достоинствено во интерес на граѓаните. Заедно со професионалците ќе ги направиме потребните реформи преку кои што ќе овозможиме полиција што ќе ги штити исклучиво граѓаните, а не нечии лични, партиски или било какви други интереси. Никогаш повеќе никој нема да смее да ја злоупотребува полицијата од партиски штабови, ниту пак во неа ќе има место за криминалци. Ќе обезбедиме полиција која што неселективно ќе се бори со криминалот и корупцијата преку непристрасно спроведување на законот за сите. Новата влада ќе застане цврсто зад личното и професионално достоинство на сите припадници на полицијата и безбедносните служби што извршуваат оваа одговорна обврска, се грижат за безбедноста на граѓаните и ја гарантираат сигурноста во државата. Ќе ги подобриме условите за работа на вработените во полицијата и безбедносните служби, како и нивниот работен статус. Ќе ја зајакнеме довербата и соработката помеѓу полицијата и граѓаните, што е предуслов за безбедноста на граѓаните. Еден од механизмите е преку полицаецот позорникар на улиците во населените места. Што се однесува до безбедносните служби, една од клучните реформски активности ќе биде во Управата за безбедност и контраразузнавање, согласно препораките на ПРИБЕ и европските искуства. Новата влада целосно ќе ја поддржи собраниската контрола над оваа управа. Владата ќе поддржи механизми за мониторинг на полициското постапување во случај на директна или индиректна инволвираност на полицијата во општествено непожелните дејствија. Еднаквост пред законот мора да има за сите. Само преку деполитизација и декриминализација на полицијата можеме да изградиме професионален и ефикасен безбедносен систем што ќе ја гарантира безбедноста, стабилноста и правната држава, како што сме одлучни да изградиме Република Македонија.